Под мотото „Да за книгата, читај, патувај, откривај и истражувај“, во Куманово се одржува мини саем на книгата во организација на библиотеката „Тане Георгиевски“ во соработка со издавачката куќа „Клуб Матица“ од Скопје. На мини саемот љубителите на пишаниот збор ќе имаат можност да се снабдат со книги со различна тематика по промотивни цени, информираше Дијана Спасовска од Клубот Матица. Ова е традиција што трае со години, соработка помеѓу библиотеката во Куманово и Матица како издавачка куќа, и наше посебно задоволство, кумановците читаат од секогаш. Веќе то влегувам во некоја расправија дали читаат. Жал ми е многу што помалите места немаат услови како што имаме ние во Скопје, каде што можеме да изложиме се. Тоа е тоа. Ова е секоја година. Се што постои на македонскиот пазар, од секоја област, белетристика, историја, наука. Исто така сме едни од најголемите доставувачи на српски изданија, затоа што е поголем пазар. Тоа е. Што најмногу бараат кумановци? Кумановци читаат се, искрено да ви кажам. Нема нешто што, нема област што не е опфатена овдека и се читаат. Не можам да кажам само белетристика или само трилери, читаат се. Мини саемот ќе трае до сабота до 14 часот, а за во петок, во рамките на саемот, организаторите го најавија доаѓањето на писателот Тихомир Јанчевски, кој ќе оствари средба со читателите со почеток во 16 часот, при што ќе го потпишува неговиот нов роман „Лидија“.